Британската бизнес група во Македонија во последните три години е важен партнер на Министерството за труд и социјална политика, развивајќи посебна програма за корпоративна социјална одговорност. Ова го изјави министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски на денешната пресконференција, на која заедно со директорот на Британската бизнес група во Македонија Реймонд Пауер ја најави гала вечерта која ќе се одржи во вторник, кога ќе биде во чест на принцот Майкл од Кент, кој денеска допатува во посета на нашата земја. Средствата собрани од продажбата на билетите ќе бидат донирани за реновирање на јавната установа за згрижување на деца со воспитно-социјални проблеми 25 мај во општина Бутел. Со посебен акцент на децата без родители и родителска грижа, како и на социјално загрозените семејства и поединци преку своите проекти и активности, британската бизнес групација успеа низ неколку проекти да собере средства и да ги намени за хуманитарни цели. Во последните две години успешно реновираа два интернати, потикнувајќи ја свеста за обштествена одговорност во приватниот сектор, што впрочем е и целта на британската бизнес група во Македонија. Ова е трет хуманитарен проект, а овој пат средствата собрани од продажбата на билетите за гала вечерта ќе бидат донирани за реновирање на јавната установа за згрижување на деца со воспитно-социјални проблеми 25 мај во општина Бутел. Министерот Ристовски на крајот порача овој хуман гест да биде поттик за сите фирми во Македонија да се вклучат во овој проект, затоа што така ќе придонесат за развивање на свеста, хуманост и општествената одговорност во земјата, а со тоа сите заедно ќе им помогнеме на оние на кои во моментов тоа им е најпотребно.